Ова е четврта поред станица во која Subway се бави со прашањето на македонскиот рок-н-рол. Само што не знам дали овој пат може на тој начин овој муабет да се наслови. Наши гости се Горан Трајковски и Златко Оригански. Горан Трајковски се рацени, падат на Византија, Визар, Апореа, Анастасија, Долнени. Златко Оригански, Лола Вештаен, Анастасија, Долнени. Прашањето се однесува на обратниот историски контекст кој во твоето творештво се случува во однос на историскиот контекст на светската музика во која таа се движи и на нашите простори. Тоа е од еден пропанкерски во еден постпанкерски, во еден уште постпанкерски до еден веќе не знам понатаму. Тоа е твое. А не знам што те интересира конкретно, она дали тебе воопшто те чуди, ајде да го наречам развојот на мојот или нашиот музички пат, или па она како да го наречеме етикетирањето на групите низ кои што сум поминал и сум работел во нив. Прво се работи за музичкиот пат. Јас би сакал да одговориш на тоа прашање затоа што е несвојствен не само за ова поднебие и се работи за едно можеби излетен фазон е тоа враќање кон корените. Што тоа значи и дали јас ќе се извинам за ова прашање? Дали како што стојат одредени гласини во одредени скопски кругови се работи за фолирање и се работи за прескокнување на една огромна нишка, прескокнување на неколку скали во твојот музички пат во музичкиот пат на Горан Трајковски во периодот од Сарацини до ова што денеска се случува со Анастасија. Па види сега. Јас не би рекол дека е прескокнување на неколку скали во тој развој. Затоа што последно што еве јас кога зборувам за себе, ќе зборувам само за себе. Последно што сум го направил е концертот пред една година и неколку месеци во Владинскиот културен центар, значи со групата Анастасија. А пред тоа, последниот претходеше една година пред тоа плочата на макси синглот на Анастасија на Реките Вавилонски, а претходно мојот последен јавен настап беше со групата Мизар во Суботица. Ново место, ако јас добро се сеќавам. Тоа беше 1987 година. Значи, од 1987 година до 1992 година има 5 години. За тие 5 години јас мислам дека нешто сум правил. Јас ќе го наречам тоа учење, образување. Значи, јас оние музички промени што се случија во мене не ги направив за една година или 6 месеци, туку за 5 години. Затоа таа констатација сметам дека воопшто не стои. А зошто според некои луѓе тоа изгледа обратно? Тоа воопшто не го разбирам. Затоа што теоријата дека народната музика, поточно враќањето кон корените, е процес надолу, воопшто не го прифаќам за точно. Затоа што музиката со која што порано се бавев, тоа е западноевропската широко сватена поп музика, по моје лично мислење и убедување, е на еден барем 5-6 пати понизок степен на развој од нашата класична народна музика. Така да моето враќање на назад, по моје лично и субјективно мислење, самото враќање е голем чекор напред. Вториот наш гостин, Златко Оригански. Златко, јас не би ти поставил посебно прашање. Која е твојата приказна? Не знам, јас сум имал малку поинаква приказна, но исто мојот почеток бил од запад. Знаеш, не од онаму од кај што изгрева сонцето, туку од таму од кај што заоѓа. Што е, знаеш,
Добре, значи мојот почеток беше... Почнав да свирам прв пат со 20-ти на години со Гар. И во тоа време Гаро ми се чинеше најголем човек на свет. И немам некој искуство од некој свирење, од некој седење по подруми. По... Не дека мојот пристап во музиката беше салонски, туку едноставно не знам дали не се наоѓав себе си во целата таа шема. И после на некој чудесен начин со Горан се спои целата работа. Знаеш. Многу луѓе поминаа низ тоа што ја го работев чисто вака физички или многу луѓе поминаа низ некои разговори, вака, намаса, во студио. И со ретко кога успеавме да најдеме некоја си точка, што ќе се споиме. Со Горан за чудо може би најмалку правевме некои муабети во почетокот, а најбрзо се најдовме на некоја си заедничка паралел. Така да неам некоја си она рокерска биографија, мислам. Значи, пази, ако јас седам и свирам клавир, онда не е фол, а ако свирам кавал, онда е фол. Знаеш, мислам, луѓето нека си ги спротистават малку тие две работи и како второ нека си спротистават својот говор, на кој јазик говорат, вака, ако не музички. Па не, во секој случај... Дали се фолирам, ако сум македонец и говорам македонски? Тоа е моето прашање на нивната ова. Знаеш, ако се фолирам као македонец и говорам македонски, а не говорам американски, тогаш прифаќам се. Не ми беше баш јасно ова прашање. Визе, јас би се вмешал тука. Ти го постави прашањето, што со ова што го работиме? Една од нашите цели кое е? Јас ова само би го додал. Најголемиот проблем е прашањето на јазикот. Не на македонскиот литературен говорен јазик, туку на современиот македонски музички јазик, кој што, за жал, ние го немаме. Наш, ние, народен музички јазик имаме. И тоа е основата, заедно со црковната, традиционалната црковна музика, која е основата за создавање на тој музички јазик. И порано си забележал и сега забележуваш дека јас не зборувам за рок-н-рол или за класична музика или за жанр. Јас зборувам воопшто за музика. Музика како музика. Музика е се она што звучи, а не тропање на тенџериња или судар на два воза или чукање по бетонски зидови. Проблемот на јазикот е она што ние, како луѓе што живееме на овие новие простори, треба да го решиме. И тоа се однесува на сите оние луѓе кои што се бават со музика, со било каква музика. Позади се бавиме со стилови, дали да. Е тоа ова или е она? Пред се, прво, и тоа би им го препорачал на сите луѓе оние што се бават со музика, што мислам малку сериозно ги интересира тоа, ако им е целта пари, тоа е веќе друго прашање. И слободно нека си го одат патот по кој што одат. Но сите оние луѓе кои што сериозно размислуваат за музика и им е важен тој им е важно да се случи нешто со нашата музика, нека добро размислат за создавањето на музичкиот на современиот македонски музички јазик. Тоа е нешто што е најважно. Можеби она што ти констатација, онаа констатација што ти ја даде пред малку дека немаме македонски рок-н-рол бенд, а еве има постои Анастасија како нешто автентично. Можеби јас би ти дал решение ако е тоа така како што ти го викаш. Можеби е работата што можеби ние сме врзале една или две македонски музички реченици. Не знам дали си задоволен со оваа констатација. Во ред, доколку сето тоа што го правите не е фол. Добро. Добро, наставивте на Долмен. Свиравте таму, пројдавте се супер. Што значи по Долмен? Долмен е... Дали Долмен е место на кое треба да настапат Златко Ригански и Горан Трајковски? Се ја бона нај... Дали тоа не е фол плюс? Најпочтено можам да ти кажам дека Горан беше сведок на тоа, дека пред да излезам на Долнен и мене рацата вака ми трепера. А например, кога го правевме тој концерт, тие два концерти одеха во Скопје, се чувствува потполно слободно и комот.
Знаеш. Тоа се тие луѓе што таму настапуваат, се луѓето од кои што ја учам таа музика, од кои што ги впивам сите тие духовни енергии. И затоа мене ми се тресеа раце. Може ли да ми се тресат раце да го се фолирам? Мислам, пази, сега го сведовме, сега немам ја што ја се правдам дали се фолирам. Кому му се допаѓа тоа, Бујром нека го слуша, нека се приклучи на целото тоа. Кому не, нека се слуша и натаму, не знам, ремли, не знам кој, и с Богом со здравје. Не, ние ќе си работиме нашата работа затоа што тоа ни бара срцето на крајот. Така да тоа што бевме во Долнени, ние и лани бевме во Долнени, немавме храброст да свириме, но имавме храброст да гледаме. Оваа година па бевме и беше пред некоја вечер со едни пријатели правевме муабет. Јас имав еден вокмен таму во Долнени. Имаше еден свирач, тоа е Моне од едно село од Оризар и Кочанско. И Моне е мојот идол. Јас одев по Моне секој 5 минути да го седнам таму на некоја ливада да ми отсвири нешто за да можам дома да го да видам што тој човек прави, знаеш. А тој човек е обичен селанец дојден од нива претходно. Но кој што носи еден друг предник. Да. Може јас нешто да додам околу Долнени. Еве, бидејќи камерите тоа го снимаат и би сакал да го документирам ова што ќе го речам. Еве, денес е понеделник, 28. јуни 1993 година. И јас, како Горан Трајковски, изјавувам и тврдам дека за неколку години, нема да кажам колку, но за неколку години, Долнени ќе постане еден од најзначајните фестивали кои што се одржуваат во Македонија и ќе го познава барем еден голем дел од светската јавност која што е длабоко заинтересирана и загрижена за музиката. Толку од мене. И јас да додадам исто така. И се додека овие еден куп музичари од овие простори суетно седат по кабинети и решаваат таму некои силни математички формули, а не си купат една карта за прилеп и да појдат да видат како нивниот народ пее, се уште ќе се тапкаат во место и ќе се создаваат, не знам, етнографофони или како ги. Добро, за крај би ме прашал, колко е тешко што ова го работите? Колкав е притисокот, бидеќи во мојавето се види дека има огромна тежина? Вообще психолошки. Знаеш, много ли е тешко? Што е тешко? Прво, тешко е, има многу љубов во тоа што го работиме, така да и да е тешко, не е тешко, но тешко е поради тоа што луѓето кои што се бавеле со музика овие 50-ти на години не направиле ни еден чекор во тој правец и мора да поминуваме дупки и патеки кои што по сите логики би требало да бидат веќе направени пат. Од таа страна има малку проблем, меѓутоа толку е магична целата таа музика да. Благодарам. Беа тоа Горан Трајковски и Златко Оригански, професионални музичари. Thank you.
Сагате, кај коњо да идеме, можеме.